Последни вести денеска добро вечер. На самитот на НАТО во Брисел, Македонија за прв пат учествуваше како полноправна членка на Алијансата. Премиерот Заев порача дека ова е историски ден за Македонија и дека самитот се одржува во клучен момент за Алијансата. Доцна попладнево, по НАТО самитот, премиерот Заев оцени дека трансатланското семејство е силно како никогаш порано, а нашето членство ја подобри безбедноста и стабилноста на Западен Балкан. Европската перспектива за Македонија и Западниот Балкан се клучни за стабилноста во регионот, порача Заев во Брисел. Македонскиот премиер, кој ја предводеше државната делегација со министрите за одбрана и надворешни работи Шекерински и Османи, самитот го искористи и да ја испрати пораката за деблокада на нашето членство во Европската Унија. Првиот НАТО самит со 30 земји членки е историски момент за Северна Македонија. Ова ни е прв самит на НАТО како полноправна членка. Ова е голем успех за нашата држава и голем успех за НАТО. Денес стоиме рамо до рамо со нашите сојузници и сведочим за потврдата на единството, кохезијата и солидарноста на Алијансата. Силно веруваме дека е потребно сите земји од Западен Балкан да имаат кристално јасна европска и евроатлантска перспектива. Потребни се предвидливи, кредибилни и засилени процеси на интеграција, за да нема безбедносен вакуум на Балкан. Сакам да му се заблагодарам на генералниот секретар Столтенберг за неговото водство во креирањето на НАТО 2030 агендата по соработка со НАТО сојузниците, како и за широките и инклузивни консултации со многу засегнати страни во тој процес. Премиерот Заев на завршницата од НАТО самитот во Брисел остварил средба и со председателот на Бугарија, Румен Радев, по која неделава Заев ќе посети и Софија. Како што соопшти од владата, Заев и Радев разговарале за перспективата за постигнување реален исчекор во процесот на европската интеграција на Македонија. Председателот на Бугарија, Румен Радев, ја подвлекол принципиелната и континуирана поддршка за иднината на Македонија во ЕУ, како и очекувањето на Бугарија за непосреден и активен политички диалог, низ кој ќе бидат решени отворените прашања во меѓусебните односи. И Радев, и Заев го истакнале позитивниот знак во односите меѓу двете земји, постигнат по заедничката посета на Радев и Пендаровски во мај на Рим и Ватикан, за да им оддадат почит на светите браќа Кирил и Методи. На средбата, меѓу другото, била договорена и посета на премиерот Заев на Софија, која е предвидена да се случи оваа недела. Дуваат ли позитивни ветришта од Софија? Поранешниот бугарски премиер Борисов на средбата со партискиот подмладок истакнал дека само ГЕРБ може да го отвори патот на Македонија кон ЕУ. Се кае ли Борисов за ветото и дали е ова искрен проевропски курс на ГЕРБ, која е фаворит на престојните предвремени избори? Представете си, вие сте македонци. И соседите ви, најблиските ви хора казват, няма да вървите вие во Европейски съюз. Няма да ходите така. Дали ще ви обичат? И след това ние с Зоран Заев се опитваме и с Тево Пендаровски, разбира се, да направиме така, че именно отдолу нагоре да тръгне. Да, историята е изключително важна, но какви пращат непрекъснато да преговарят? Някакси историята е важно нещо. Оставете и столиците да свършат работа. ВМРО ДПМН ги продолжи протестите и попладнево се одржа блокада пред Министерството за надворешни. Протестите, како што најавија, ќе траат во зависност од тоа дали во среда на Собраниската комисија за надворешна политика, министерот Османи ќе соопшти што е тоа за што се преговара со Бугарија, односно што содржи патоказот. Опозицијската партија ја обвинува владата дека води тајни преговори околу контроверзната бугарска декларација. Ние остануваме тука за да се противставиме на овие погубни политики и да спречиме уште еден нов македонски национален срам, кој ќе значи погибие на македонската историја, напиша и лидерот Мицкоски на Facebook.
Македонија според Устав е независна, суверена и самостојна држава и секој кој што ќе се одлучи ова да го прекарши, односно кој што ќе се обиде дел од договорот од декларацијата на Бугарија која што е усвоена во бугарскиот парламент во декември 2019 година, ќе значи дека го нарушува Уставот на Република Македонија и за тоа еден ден секако ќе одговара, а ќе одговара пред оние судови во кои што нема да биде вмешано името на Зоран Заев преку неговите судии, обвинители и така натаму. Тој ден ќе доаѓа, а ние остануваме тука секако да се спротиставиме на овие погубни политики и секако да спречиме уште еден нов македонски национален срам. Владата не преговара околу јазикот и идентитетот, односно за нашите црвени линии, истакна вечерва во самовистина министерот за правда Бојан Маричич. Сме покажале и во разговорите со Бугарија дека ги почитуваме црвените линии на нашиот идентитет. Во таа смисла, тоа е само чисто политиканство дека ние се дека владата ги распродава националните интереси. Тоа е само празна политичка приказна на опозицијата за да имаат причина зошто денес да блокираат една, две или три раскрсници за да се покаже дека се спротиставиле на некој начин. Тие се спротиставија на се, се спротиставија и на преспанскиот договор, многу активно се спротиставија и на сите други чекори поврзани со НАТО и со Европската унија. Мислам дека ова е добра прилика, добра шанса да се даде придонес кон заедништвото во државата, затоа што владата покаже дека нема намера да отстапува од црвените линии поврзани со нашиот идентитет. Ковид бројките и натаму паѓаат. Денес има само 4 нови случаи, 3 се во Скопје и 1 во Прилеп. За жал има и 1 починат пациент, а оздравени се 14 лица. Комисијата за заразни болести со препорака од среда да се укине полицискиот час, како и ограничувањата за свадби и концерти, со оценка дека епидемиолошката состојба е стабилна. Мислам дека на време се направи една проба, се виде дека нема ширење и сега се прави една втора проба на повисоко ниво, кој исто така ќе каже што се случува. Имунизацијата влијае бидејќи отприлика активното население се вакцинираше, да не забораваме, ние не знаеме колку се вакцинирани во Србија, тоа не е мал број, да не го подцениме тој број, меѓутоа главна причина е очигледно ја друго објаснение, немам колективниот имунитет. Во сообштение кое што само што пристигна од Министерството за здравство информира дека денеска пристигнала уште една нова пратка од вкупно 12.870 дози вакцини од Pfizer во државата, а во текот на утрешниот ден се очекуваат и 20.000 вакцини на AstraZeneca, донација од Република Грција. Зелената агенда на ДУИ се префрли во Струга. Првиот вице-премиер денеска беше на увид во одстранувањето на нелегалните платформи на плажите. Заев минатата недела го прозва мерка, тој денеска вели дека во Струга нема дивоградби, но дека се солидарни со Охрид. Разговори со сите, значи чинители, дојдовме до една констатација да ние не бидеме црна овца во наводници, него сите сакаат да се солидаризираат со своите колеги од Охрид. Македонските репрезентативци по вчерашниот пораз од Австрија полека мислите ги насочуваат кон вториот и клучен надпребар со Украина во четврток. Нашите фудбалери се оптимисти пред мечот и велат дека ќе дадат се од себе да ги оправдат очекувањата на македонската јавност. Чувството е многу убаво да се игра едно овако големо напрерување и мило ми и драго ми е што дојдоа толку луѓе да не бодрат и на крај ми е криво што не дока првиот надбор не го направиме со позитивен резултат, али сакам да им кажам дека до крај ќе се бориме да поминеме оваа група, ако можеме, имаме уште две утакмици пред нас и да ги направиме горди, да излезат на улица и да ги пеат македонските песни, така да ние ќе се бориме до крај, ќе одаеме нашиот максимум и се надевам дека ќе направи Македонија горда. Требаше се покажеме во едно подобро издание, можеби требаше похрабро да ги изиграме тие последни завршни минути. А што се однесува до Украина,
ќе влеземе 100%, наистина овие навијачи заслужуваат еден добар резултат, една победа, макар да ги израдуваме нив. Крај на вестите, ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.